Денес тука на улицата Иван Аговски во Карпош 1 започнува со изградба новиот маалски центар. Тука на површина од 1300 метри квадратни ќе добиеме нова тревна површина, ќе добиеме нов систем за наводнување и ново украсно зеленило. Покрај тоа, добиваме и ново детско катче, кое што ќе служи за забава на најмладите и најмилите тука во Карпош 1. Целта со овие маалски центри е секоја урбана заедница, односно населба во општина Карпош, да добие свое сврталиште, односно да добие место каде што ќе се негува меѓугенерациската дружба и маалскиот соживот, а истовремено ќе се инвестира и во заштита и обнова на зеленилото и заштита на животната средина, како и во негување на маалскиот живот во општина Карпош. Нашата цел со овие маалски центри е секоја урбана заедница во општина Карпош да добие свое катче, односно свој центар, каде што покрај заштита на животната средина и унапредување на зеленилото, ќе имаме и повеќе маалски соживот и повеќе меѓугенерациска дружба. Живееме во прилично стресен период, но прошетките на воздух во зеленило не се забранети. Користете ги овие маалски паркови, зелени зони за спорт, дружба и оттргнување од секојдневието.